Да им пожелам се најдобро, многу знаење и многу успех на учениците, наставниците, но секако и родителите. До овој момент немаме сознанија дека некаде процесот е нарушен и сѐ се одвива во најдобар ред. Учениците, посетивме едно училиште, видовме дека се задоволни сите чинители на образованието, така да очекувам и понатаму сѐ да оди како што треба. Учебници беа обезбедени на време за учениците, дали можеби некаде имаше доцнење со доставата или пак сѐ е како што треба на 1 септември? Информирана сум дека дистрибуцијата на учебници ќе трае и оваа недела, меѓутоа учебници ќе има по сите предмети. Така, пред Министерството за образование и наука и уште еден предизвик, практично идниот месец почнува обуката за наставниците како во основните училишта, за прв пат и во средните. Каква е заинтересираноста, како тече овој процес, дали сепак ќе има заинтересираност, ќе се успее на некој начин да се обучат наставниците за она најновото, вештачката интелигенција? Обуки за наставниците течат и во овој момент, овие денови, и во минатото исто така се одвивале, така да тоа е процес кој веќе е уходан и не очекуваме да има никакви проблеми. Во однос на вештачката интелигенција, Бирото ќе обезбеди обуки за основно образование. Во моментот има јавен повик за обуки што ќе ги спроведува Брейнстер, со кој ние имаме потпишано меморандум за соработка. Претпоставувам дека во иднина ќе овозможиме и повеќе учесници од приватниот сектор кои чувствуваат некаква општествена одговорност, бидејќи ова што го правиме и за вештачката интелигенција и за други проекти на вклучување на приватниот сектор покажува резултати. Така, за на крај би ве прашала и за образовните асистенти. Оваа година нивниот број е зголемен. Кој е планот на МОН во иднина во однос и на тоа? Образовните асистенти, односно нивниот број, се зголемува според потребите кои ги пријавуваат училиштата. Во овој момент во основните имаме 1346 образовни асистенти, во средните училишта 130 образовни асистенти, но нагласувам секогаш затоа што е многу значајно. Не значи дека на секој поединечен ученик му е потребен образовен асистент. Личните асистенти се друга форма на помош која им се нуди на овие дечиња. Образовните асистенти се дел од образовната асистенција во која се вклучени и други наставници, стручни соработници и родители. Што значи оваа година очекувам и овој проблем да биде решен.